на сиробајја што му пропеа кокошката и со себе по незин најде азно. Чита Александар Стадојков. Еден сиробав човек си имал само една кокошка и таа на неделата едно јајце снесувала. Што ќе натера късмето, кокошката почнала да му пеи секи ден као петел. Слушајќи жената му оти пеи, в неола ќе се врлела. Проклета кокошка, велела, од која сум те купила, остај што де си снесла 15 јајца и се за назад ми кинисало, а пак сега почна да ни пеи да не попустит. Ти се молам домаќине, ако не ја земиш оваа проклета кокошка да ја подариш на манастирот Свети Аранđел, и таа будева никакво зло да го дајди Свети Аранđел, чунки тој е вреден сам да се чува с полајмо. Зошто да му носам на колуѓерите да ја јадат мурижено? Ами ја клај го ѓумо да зоврие вода и ќе ја колам, та на сета сиробаштија ќе купаме едно ока вино тиквешко, та ќе ја јадиме и ние ќе пееме. Ти домаќин, и што те оставам да ја колиш и да ја јадиш таа проклета кокошка? Ја што ти велам? Вати ја и одеси ја на манастир, ја пушти ја над манастир во коријата, нека ја иза и некоја лисица. Мори оти си толку проста борижено, не чинело да јадеме кокошка што поел, као што ти кажав и подапред, таа жива пеи, а пак ние ќе ја јадиме и да пеиме, рекол. Ако ми имаш атаро домаќине, немој да ја колиш, чуť јас сум чула од баба ми, која му пропеала една кокошка, многу за назад му кинисало, му рекла. Ардо тебе баба ти кажала за назад му кинисало, ама мене па дедо би кажуваше за една кокошка црна, од која му пропеала, се за напре му кинисало. Да белчим и нам ќе ни кинисе за напре. Што знаеш што бидуа? Je rekol. Море веќе нашата да предија се поздала, ами послушај ме еднаш во веко. Вати ја и одеси ја кај сакаш, да си спијам рахат. На тоа згора ја ватил бажот кокошката и ја однесол в пладина кој отишол за дрва и ја пуштил на Аламанет. Се одел мажот на дрва и се едно обгледувал низ разјето да ја види кокошката, а Ардабо не можел да ја види. Седејќи еднаш на една чистида бажа до една дива, сејана со просо, видел една црна кокошка со едно чудо пилиња под неја. Пресекол едно стапче и тргнал да оди кај квачката да врли со стапчето и да отепа некоја пиле. Ама кокошката едно го сетила и му запојала да пилињата се уплаше глас. Крррр! Дебек да бегаат, оти иди човек на нив. Летнала таа, летнале и пилците под неја, та одлетале до некоја сува бука и се пикнале во буката со секвачка. Отрчал човекот кај буката и бидејќи имало кај да клава дозете, се качил и со усул ја покрил дупката со јакулето, та му се засукал да ја вади пилињата. Извај едно, врзи го задога, извај друго, треќо, четврто и до најпосле ја ватил и кокошката, та и да ја врзал. Пуштил уште еднаш раката и ватил нешто као кожа. Потргал нагоре, му се видело тешко и кога го истргал надвор, еве му еден тагарџик полн со алтани. Слегувајќи од буката, ја поизгледал квачката и се уверил оти таа кокошка била неговата, што му пропеа пред една година, што ја пуштил во истата планина. Си го тоарил добитоко со дрва, си клал тагарџико со алтани в седење, си ја клал квачката со пилињата и си покрил со јакулето да си отишол дома. Мори домаќинко, еве ако кошката што ни пееше и ти се боеш од незиното пеење. Еве кај ни извела пилиња и ни додела еден тагарџик алтани. Еве пеењето на нашата кокошка, како ни пропеа за напредок, као што беше му пропеала на деда ми, а не како што му пропеала на баба ти му тргнало за назад. Кога го видела жената тагарџико со алтани, голема радост сторила и ја грабдала кокошката со себати пилиња, та ја бакнувала и ја милувала од мерата надвор. Станала, та одсеала бела пченица и ја дала да си колва, а Ардоаба квачката бидејќи беше живеела в планина, беше се здивила и одвај беше скротила.
Ете, кога ќе му се разработи късмето да човека од ненадејдо ќе му заврти Господ.